чест ми е што се борев за Македонија во време кога министер за внатрешни работи беше господинот Љубе Бошковски. За време на војниот конфликт кој што во 2001 година ја зафати Република Македонија, јас бев заменик командант на единицата за специјални задачи Тигар. Заедно со министерот Љубе Бошковски поминавме низ многу премрежија. Мојот борбен ангажман заврши во Арачиново, каде што бев тешко ранет во предалот на градите. Почитувани мои сестри, почитувани мои браќа, вие вечерва покажавте дека македонецот, дека македонскиот човек е спремен да клечи и да моли, но само пред Господ, кој е сведок за македонската вистина. Еве, на еден ден пред почетокот на судскиот процес во Хаг против обвинетите Љубе Бошковски и Јохан Трчуловски, се помоливме за праведно судење, се помоливме Господ Сезнајниот да им внуши дух на вистинољубие и правдољубие и на оние што обвинуваат, и на оние што ќе го водат судскиот процес, за да можат сите да им послужат на вистината и на правдата. Во овие повоскресенски денови повикани сме како народ и црква да се помолиме за духовна подкрепа на нашите Љубе и Јохан, да се молиме Господ да им даде сили за да ги издржат сите искушенија на кои биле или можат да бидат изложени во затворот каде што веќе подолго време престојуваат. Може би е невообичаено од ова место да се говори за вакви случаи, но во црквата, во молитвата пред Бога има место за сите. Ние секојдневно се молиме, нема кој нема потреба од Божјата заштита, од Божјата рака, од Божјата правда и вистина. Всушност, вистината е таа кон која треба да се стреми секој човек. Впрочем, само вистината може да не ослободи од се. Вистината која се подпира на правдата, вистината која извира од вистинското боголюбие и човеколюбие. Се што имаме вредно, се што имаме трајно, се во знакот на Христа и на Неговото воскресение. И земјата наша македонска, и душата наша македонска. Возлюбени во Господа, и денес, молејќи се за нашите Љубе и Јохан, за Господ воскреснатиот, да ги исполни нивните души и срца со правдана надеж во правдата, да размислуваме зошто доживуваме вакви искушенија, вакви страдања. 2001-та не е далеко. Знаеме како и каде почна, како се одвива работите, како беше во Танушевци, па што доживеавме во Вејце и на Карпалак, па што имаше во Љуботен и во Рачиново, па што не снајде во Лешок и Матејче, како и во други места. Знаеме како е се уште со киднапираните и нивните семејства, со присилно раселените, знаеме како е со сите, но и од кои е. Сите кои сметаат дека врз некого имаат право на суд, никогаш нека не ја заборават правдата. Нека не заборават дека кога судат неправедно, сушност и на себе си пресудуваат. Впрочем, пред Божиот суд сите ќе излеземе. Затоа и денешнава молитва е токму за тоа, за праведен суд и за духовна потреба на нашите во Хаг. Голем е оној суд кој постапува со силата на аргументите, а не по некоја друга сила. Возлюбените Љубе и Јохан, нека бидат горди, зашто
верувајќи во нивната праведност, нивниот суд го прифаќаме и како наше судење, како судење и на нашата татковина. Тие двајцата и другите со нив беа меѓу оние кои се удостоија и во наше време да ја бранат својата татковина и својот миролјубив македонски народ. А никогаш и никаде не е грев да се брани својата татковина. Со такво убедување, молитвено ги поздравуваме од името на сите што ја сакаат вистината и се борат за правдата. Воскреснатиот Господ нека биде со сите и нека не упатува по патот на вечната правда и вистина, па тој затоа и пострада, но и воскресна. Амин. Христос воскресе. Истина воскресе. Христос воскресе. Истина воскресе. Христос воскресе. Истина воскресе. На многу години. Амин. И напомош молитвите нека бидат.